Продолжуваме понатаму со емисијава, почитувани гледачи, деновиве или неодамна во нашиот град се случи еден убав несегојдневен настан. Се случи промоција на книгата Мојот живот минато мило. Мемуарите од животот на Јован Гаврил Величковски. Ова е таа книга, а авторот на оваа книга е Ванчо Тркалевски, мојот денешен гостин во емисијава. Ване, добар ден, добре дојде, може да ти се обрекам со ти, бидејќи сме стари добри пријатели, нели? Секако. Ета така, промоција на книга и не е некаков настан, бидејќи често се случуваат кај нас, меѓутоа поради начинот на кој е создадена и нештата кои се вклучени во оваа книга ја прават единствена, ја прават ретка книга, нели? Затоа велам дека беше тоа неверојатно, несекојдневен настан. Честитки најпрви за оваа книга, но пред тоа да ги запознаеме гледачите кој е всушност Ванчо Тркалевски. Оние кои го знаат, оние кои не го знаат заслужуваат малку повеќе информации за тебе. Повели. Најнапред ви благодарам за поканата. Чест ми е. Мило ми е што се најдов во оваа студија, да разговарам со ваков прекрасен човек како вас, кој што го познавам од поодамна, нели, добри пријатели сме, комуницираме. Ванчо Тркалевски. Ванчо Тркалевски не е роден струмичанец, значи роден сум во Кочани, но малешевец. Своето детство до својата 13-та година ја поминав во селото Митршинци, потоа одам на богословско школо во Скопје, во селото Драчево. По завршувањето на тоа богословско школо, кое што единствено е 5 години, значи сите други средни училишта се по 4 години, тоа е 5 години, се запишувам на богословскиот факултет, каде што и дипломирам. По дипломирањето, бидејќи мојата матична епархија, ние сме поделени на епархии, нели, како што е државата поделена на општини, така и црквата се дели на епархии. Решив да дојдам овде во Струмица, па така ми испадна една ситуација која што имам опишано и во книгата. Купивме куќа и се преселив во Струмица. Инаку во Струмица сум уште од мал, тука имам брат на дедо ми, тоест двајца браќа, едниот е посвоен, кој што исто така го спомнувам во книгата. И ете се случи тоа што се случи, по Божја промисла се најдов во Струмица. Колку години живееш во Струмица? Па 8 години. 8 години веќе си во Струмица. И Ванчо Тркалевски живее кај Топчето. Да, кај Топчето, на старата Струмичка чарша. Поради тоа се знаеме, близко живееме, пријатели сме, секогаш нашите средби се срдечни, се почитуваме и тоа е убаво во секој случај, нели треба се негуваат ваквите пријателства, но ти не си наш гостин поради тоа што си мој пријател, туку поради книгата која неодамна излезе од печат и беше на убав начин промовирана во нашиот град. Ајде малку за книгата. Она што веднаш ке почнам со некаква забелешка, пишува на корицата мемуарите од животот на Јован Гаврил Величковски, Мојот живот минато мило. Станува збор за дедото на Ванчо Тркалевски, но го нема името и презимето на авторот. Зошто? Така испадна. Така одлучивме дека тој е главната личност во книгата. А не ти, така. Не јас. Така. Сите тие кажувања се негови, јас само го надополнувам она што го имам слушано од него и дадов некое мое лично видување за него, па затоа решивме така тој да биде на почетната страна на Супер. книгата. Тоа е таа скромност. Тоа е тоа што произлегува од еден црковен човек, нели, кој е воспитуван во духот на скромноста, нели, и ми се допаѓа тоа. Мојот живот минато мило. Станува збор за животот на твојот дедо и за минатото од тој 100 годишен живот на твојот дедо Јован. И малку пред тоа опфаќа период историски, Ете, сега за тоа ќе правиме муабет. Што опфаќа оваа книга? Книгата. Дали е тоа само биографско дело посветено на твојот дедо или нешто повеќе од тоа? Главната цел, воглавно во него се опишува животот на дедо ми, меѓутоа во почетокот како вовет опфаќам и малку поназад поголем дел од историјата, како тоа се случувало во самосвеста на нашиот македонски народ, сакајки од секој пат да дојде до своје парче слободна земја, потоа ги опишувам настаните со балканските војни кога ни се случува поделбата, нели, кога Македонија се дели неправедно, и на крајот почнувам со мемуарите во таа стара бивша Југославија, кој што и на некој дедо ми можеби бил сведок, некој ги памети, ги слушал од своите пријатели.
и почнувам со неговото раѓање. Значи, периодот е некаде 19 век, па се до денешницава. Значи, книгата ја завршувам се до денешниве реални настани кои што се случуваат во врска со нашиот спор како народ, како држава, нели, како јазик, општо како идентитетот македонски. Преку еден живот на твојот дедо се осликуваат и некои нешта кои не стиштат нас како земја, како нација. Да. И тоа е убава една паралела, нели? Она што е интересно да се каже дека исто Јован Величковски не е струмичен, туку исто од Малешевијата, нели? Точно така, да. Тој е татко на твојата мајка. Да. На тој начин е вашата родбинска врска. Она што гледачите треба да го знаат, дека станува збор за човек кој има веќе ја живее својата 101 година, нели, во 101 година длабоко е навлезен. Да. Кога полни 101 година? Па на неговиот роден ден е на 2 јануари, значи веднаш по новата година, 2.1. Така. И го прославивме вака на еден скромен начин, меѓутоа тоа беше така само затоа што бевме се уште под влијание на коронавирусот, кој што не дозволуваше од поголеми. Но сепак тој беше задоволен, беше пресреќен, тоа беше изненадување кое што не може да се опише со зборови. Му направивме една чест за која што вели дека досега во животот не се почувствувал така. И кога ќе спомнете 100 годишен човек кој е веќе влезен во 101-та година, веднаш помислувате на човек веќе истоштен, сенилен и така натаму, сите оние карактеристики кои ви паѓаат на ум кога зборуваме за на таква возраст. Ретки се луѓето кои имаат 100 години и кусур, нели? Но во случајов со Јован Величковски тоа не е така. Станува збор за човек кој е полн со живот. Се разбира, времето, годините си го прават своето, меѓутоа има здрав разум, одлично размислува, одлично споделува своји спомени. Се сеќава буквално на секој настан од својот живот, што јас сум запрепастен. Сепак тоа е по Божја промисла, Божја дарба. Тие се ретки случаи каде што луѓето на тие години можат да се најдат како него кој што ги помтат овие своји спомени. Дури од раното детство. Така, благодарение на Ванчо Тркалевски, почитувани гледачи, јас лично го познавам неговиот дедо и навистина остава впечаток на, не знам, неверојатен човек. Колку Ванчо, неговиот внук, го учи животот од својот дедо. Тука може да се користат многу животни лекции, нели? Секако. Уште од помал, нели, јас бев приврзан кон него. И денот кога, нели, имаше не разделба од поголем физички размер, меѓутоа кога одев во средна школа, првата година ми беше многу тешко да се навикнам. Значи, толку сум приврзан и до ден денеска со него, што едноставно неговиот карактер ме импресионира и мислам дека гледајќи го него како живее тоа, како го сваќа животот, како им се радува на годините, како не поучува нас младите за тоа како треба да одиме напред, како треба да го устроиме својот чекор напред кон животот. Едноставно мислам дека многу работи научив од него. И честе што некој човек како вас го запозна, јас уште штом дојдов во Струмица ви кажав за неговиот живот и дело, тој снимаше едно интервју на вашата телевизија, со вашата колешка, морам да ја спомнам, Сузана Мицева. Тоа беше така. Моја идеја да се направи едно такво интервју да остане како трајно сведоштво на еден богат живот, содржаен живот како што е неговиот во секој случај. Слушајќи ги неговите спомени, неговите мемуари како што е запишано во книгата, штета е да не биде забележено вакво дело. Апсолутно. Штета е да не биде и затоа јас решив да се осмелам, да почнам сето она што тој ми го има кажувано, што јас го имам доживеано, сум бил и личен сведок на некои настани, и лично сум бил со него, да го запишам и да го преточам во едно дело кое што го нареков мојот живот, минато мило. Така. Нели, овој живот е проткаен со
разни работи, некаде било мило, некаде било немило, Немило, меѓутоа на тоа така. секој животот му е мил, каков таков животот Апсолутно, е мил. апсолутно се согласувам со тоа. Ти тоа не го знаеш, не така одамна. Седев во едно кафуле на Струмичкото корзо и беше вистински празник за очи и за душа, кога поминавте дедо и внук, поминавте така гордо исправени по Струмичкото корзо и тоа е навистина редок призор. Тоа денес не можеш да видиш такво нешто. За жал денеска не сакам да критикувам, меѓутоа многу ретко гледам таков сооднос помеѓу стар, млад, поготово дедо, внук или било како. Младите многу ретко се осмелуваат на тоа да им помогнат на постарите и да бидат. Беше тоа редок призор и прави убави емоции кај оној кој ве гледа, оној кој знае тоа да го прочита, се разбира. Ајде малку за книгата. Колку време беше подготвувана оваа книга? Идејата беше од многу поодамна. Да. Може би 5-6 години, но околу корона вирусот, нели сега кога почна веќе јас полека да ги собирам материјалите, нешто го потпрашував, нешто имаше тој самиот запишено, значи тој уште во времето кога ги знаел стрикно, не случајно се дадени овде и докази, факти и слики, си има и датуми, значи така една убава комбинација од збор и слика, да. За да не би рекол некој утре ова е измислено, пошто има некои настани кои што стварно се чудни, сега ќе речат како овој човек од таму што како направил, па што бара овде во Струмица, нели, или таму, или сето тоа е документирано. А тој толку педантно, како да кажам, тоа го направил, си го собрал во папки по датуми, се им беше многу лесно тоа да го скоцкам јас, да го направам, да го преточам во книга. Сепак, секој не би можел да го направи тоа, бидејќи мора да го познаваш. Мора да знаеш каков е како карактер, како делува, кои се неговите мисли. И тоа е макотрапна работа, мора да се признае. Секако. И покрај тоа што тој имаше голем број од материјалите собрано, имаше запишено, сепак треба сето тоа да се направи, да се скоцка во еден текст, во една книга, во едно дело, каде што сето тоа би било направено и поврзано од тој период, па преточено во настаните кои што се случуваат денеска. Тоа е живо сведочење, живо сведоштво за сето она кое што денеска на нас не се случува како македонци. Живо ми интересира техниката на забележување на тие негови спомени. Дали тоа го правеше преку негово раскажување и веднаш пишување или можеби и го снимаше, па потоа некој дел имаше снимано. Ете така, тоа е интересно. Друг дел, како што сме разговарале, така го потсетував и јас имав прибележувано, а третиот дел беа сликите кои што тој ги чуваше и прибелешки кои што своерачно ги имаше пишувано. Да, дел од тие слики имав можност да ги видам и воодушевен сум од тоа колку тој педантно ги чува тие нешта кои се сведоштво за неговиот живот во секој случај. Што е карактеристично за Јован Величковски кога првата асоциација на твојот дедо? Веројатно неговиот живот кој поминат во војска, така. Најинтересно е тоа што бил војник и бугарски, бил војник и македонски, така? Ајде малку за тој период. Тој сведочи уште од поодамна, нели, дека сите ние сме како македонци имаме своја самосвест за своја држава. Неговиот татко исто така бил земен во бугарската војска, а неговиот чичко пак во српската војска. Како тоа се тие времиња. Тоа се тие времиња кога едни доаѓале си оделе, секој пат ние сме биле под нечие, нели, тука владење. Апсолутно. Ако не бугарско, па тогаш српско и така натаму. Така. Но тој уште од рани години, значи уште како дете, сакал да помогне околу создавањето на своја слободно парче земја, со тоа што со своите другари, кога српските војници бегале, кога веќе бугарите надоаѓале на тие простори, српските си бегале, тој им помагал да одат во правец на Кочани со тоа што за возврат им го барало оружјето. Во тоа време собирале оружје уште како деца со еден свој другар, во книгата е спомнато и точно колку оружје собрале и го предал на неговиот татко, кој пак подоцна тоа оружје го складирал, го чувал се до доаѓањето на 4-та бригада на тие простори, која што делува таму, нели, преку Паруца, таму се наоѓаат и нашите викенд колиби кои што и до ден денеска постојат, нели, си одиме таму, го користиме слободното време. Таму
го собирале оружјето и кога дошло време, тогаш неговиот татко им го предал, а се разбира и он веќе бил војник. И тоа војник со искуство, од кој што подоцна произлегува командант на 2 батальон со создавањето на таа 50-та бригада, која што се создава во селото Митрашинци, од каде што потекнуваме, нели, каде што тој е роден и каде што јас го поменав Станува моето збор детство. за историско село. Секако, да. Село во кое што во одреден период бил сместен и главниот штаб на ниво на Македонија. Од тука делувале, таму бил и еден од така по-значајните историски личности на ниво на цела Југославија, тоа е Светозар Вукмановиќ Темпо, кој што е спомнат, заедно со некои двајца американски таму војници кои што исто престојувале во тоа село и преку нив контактирале со тие кои што требале да им помогнат подоцна, нели, авиони кои што доаѓале, им пуштале на местноста Паруца горе, тоа на планината Плачковица, им пуштале од авионите храна, лекови, облека, обувки, па и оружје, за да би им помогнале. Сето Многу тоа е интересно. опфатено. Како се случува тоа? Има една интересна приказна, јас ја знам, но гледачите не ја знаат, а заслужува внимание, се разбира. Како се случува тоа твојот дедо Јован од бугарската да дојде да се врати дома и да се приклучи на нашата војска? Таа приказна се случува на многу интересен Многу начин. интересно, да. Дедо ми уште во тоа време малку успело да се снајде во ситуација, во дадена ситуација. Така. Па така што кога дошле некои војници исто од неговиот крај Малешевскиот, поготово еден негов пријател или другар кој што бил од соседното село Будинарци, а требало веќе и да си оди, да си замине на отпуска, тој му рекол да им кажеш на моите да ми испратат телеграма во која што ќе пишува Така, супер. дека мојата мајка е на смртна постела Така. и јас морам да си одам дома. Тоа и се случува. Ја испраќаат телеграмата. Прво сака живо да ја напушти таа бугарска Да, секако војска. тој уште од првиот ден се труди. Второ, сака да си го види родниот крај, роднините, домашните, и сето тоа го прави мудар, го прави итар, го прави неверојатно снаодлив и му успева сето тоа, така? Му успева, да. Но исто и тоа му успева на многу вешт начин. Значи, главниот командант кој што им бил, го погледнал во очи и му вели: "Ти имаш зелени очи." Вика. "Ме гледаш, вика, и ме лажеш. И татко ти да легне на смртна постела, нема да си одиш, ти ќе одиш шумкара." Тоа бил во тоа време така ги викале партизаните шумкари, да. Но тој се досетил, му го објаснил тоа на другиот командир кој што бил исто така близок со него, овој му рекол: "Не се секира, ќе ја средиме работата." Тој пак вечерта оди во станот на жена му на командантот кој бил распореден да оди на друго место и ја кажува случката со дедо Јован, успева да земе отпуска или отпусна листа, како се вика тоа во армијата, не знам, таму е напишано отпусница, нели? Така. И става печат, доаѓа и му вели: "Земи го ова и слободен си да си одиш дома." Така да тој со цела воена опрема успева да си замине дома. Со што патува до тука? Тоа е далеку. Во тој момент каде била лосирана бугарската војска над кој тој им прибаѓал? Тоа било некаде Добруџа, Добричка, Тоа е некаде кај турската граница, да, тој бил доста далеку од дома, доста далеку. Така. Неверојатно. Исто така до Софија со воз наоѓа оди и таму слегувајќи од железничката станица, ете пак сплет на околности, нели, тогаш било Софија бомбардирана од тие англо-американски сили, била разурната, го има опишено сето тоа во книгата, гледајќи таа гледка, наидува на еден војник кој така зборува Малешевски, го прашува што како му вели: "Ние сме дојдени Благоевград ли таму каде било тоа денешно, тогаш старото име не му било Благоевград, Горна Џумаја. Горна Џумаја, Благоевград. Така. И оди таму, од таму пак друг војник наоѓа, ете сплетна околности се снаоѓа, не знам како успел да се снајде, доаѓа во Пехчево и пешки веќе од Пехчево си доаѓа дома. Тоа се вели господова работа. Господова, да, Божја, точно. Божја работа, одлично. Што освен деловите во кои го опишуваш времето поминато во војската, што друго донесува оваа книга од неговиот живот? Оваа книга, после напуштањето на војската, исто така, тој е активен во полицијата. Назначен е за прв
шеф на УНМ таму во Беровска околија. И има случаи кои што му се случуваат. Тој сакал да им помага на луѓето и во разни ситуации успевал и да им помогне. Нели, во тоа време тогашните власти некои праведно, некои неправедно ги гонеле, ги тепале, ги студеле. Тој секој пат бил на страната на народот, секој пат го сакал својот народ, ја сакал својата држава, па по кратко време, нели, колку се задржал таму, околу 2 години во полицијата, бил наклеветен бидејќи му дал на еден свој вујко од овие фишеците што се рамките, што се ставаат во пушка, да се извади барут, а тој бил ловџија, пак одел на лов, но немал барут. И сега дедо ми му позајмува, му дава. Ама му вели да не кажуваш на никого, ти тоа може да не сакајки се изуствува. И тој, знаејќи што го очекува, самиот си поднесува бара да биде сменет. После тоа едно време се враќа пак во Митрашинци, па бидува директор таму на некое откупно предпријатие во Берово. Па од Берово исто продолжува во Штип, се создаваат тие околиски области во тоа време. Па пак се враќа во Берово, каде што е назначен за референт во тогашните земјоделски задруги. Сега тука е неговата перипетија во животот и почнува неговата голгота. За жал, животот е таков. И носи разни перипетии и разни препреки и голготи кои што мора да ги поминеме. Тука бива наклеветуван од некој свој близок пријател. Во тоа време знаеме сите, нели, комунистичка партија, комунисти, така, тоа тие биле на власт, дека говорел лошо против нив, дека не си вршил својата работа. Бива наклеветуван и го приведуваат, го носат во затвор и е осуден. Осуден е на 4 години. Без да биде утврдено дали таа клевета е вистина или не. Така? Да, сето тоа било измонтиран случај кој што тој на крајот успева да го докаже, но не покренува постапка, бидејќи му било кажано дека некој мора да биде обвинет. Тој не сакал никој да биде обвинет, сакал само она кое што му било наложено, невистината која што му е направиле и бил осуден, сето тоа да биде нели да биде како да кажам, да се докаже она кое што е вистина, значи не дека тој на вистина зборувал лошо против партијата, против народот, работел лошо за другите, туку бил наклеветен само од нечија желба за да се дојде на власт. Така е. Тоа го имало, за жал го има и ден денеска. Го има и до ден денеска. И па затоа не случајно јас велам оваа книга, гледајќи ја така низ призмата на еден човек, ни го кажува животниот пат, како се движи пред се историски нашиот народ, но и како животот на еден човек тече, бидејќи секој еден човек има животни перипетии. Да, тоа ми беше и моето следно прашање. За жал, спречен сум или сум како лимитиран да разговарам, бидејќи ја немам прочитано оваа книга. За жал бев спречен од оправдани причини, не присуствував на промоцијата на книгата Мојот живот минато мило и прв пат ја имам во своите раце, значи не ми е прочитана за да можам убаво да го водам тој разговор, но затоа си ти тука да ни ги откриеш тие нешта. Па тоа беше моето следно прашање. Колку преку таа биографија за Јован Гаврил Величковски може да се откријат одредени нешта со кои денес Македонија се соочува, како што е спорот Македонија-Бугарија, како што се другите нешта и случувања во овие 30 години независност и кусур. Преку оваа книга имаме голема поука, имаме докази, имаме факти со кои се гледа кои сме, што сме и каде сме. Значи, и покрај тоа што Македонија како Македонија, нели сите знаеме целата територија колкава е, сепак овој дел, ова парче на кое што ние денеска живееме, е она парче кое што во тоа време успеале тој и неговите, како да ги наречам, соборци да го ослободат, за да ние денеска имаме слободна држава. Така. Тој самиот е сведок на сето она што се случува и самиот говори и кажува дека сето тоа не е вистина. Например, во врска со спорот кој што ни го наметнува денеска Бугарија. Така. Преку идентитетот, преку тоа дека ние сме бугари, вештачка нација, комунистичка нација или не знам што. Ете, кажува неговиот татко
кој што исто така некаде околу 80 години живеел, мислам. Бил бугарски војник, но никој пат не се кажал дека е бугарин. Апсолутно. Неговиот брат пак бил во српската војска. Неговиот чичко загинува на Кумановско поле, таму кај битката во Балканските војни, мислам против османлиите беше, кога се води конечната битка за да се ослободи, нели, територијата на Македонија, но не под своје државно знаме, тогаш бил под Така е, така е. туѓа капа. Така е. Па затоа тој вели, кога му се поклонува на нашиот великан Гоце Делчев, споменикот, им порачува и ете јас преку тие социјалните мрежи, тоа е вистина, затоа се овие докази, факти, вистините тука. Значи, гледајќи го примерот на Гоце кој што се школува во Бугарија, меѓутоа се враќа тука, твори тука, се бори за своја држава, вели јас како пример слично на него не се става со него на исто равниште. Пиедестал, да, така? Слично на него бев во Бугарија, меѓутоа јас избегав и тоа свесно избегав. Јас никој пат не сакав да бидам бугарски војник. Така е. Си дојдов тука и се борев за своја слободна држава. Од друга страна пак и бугарскиот народ не беа сите такви. Имаше некои, дури тој тука има една слика во својот батальон, мислам комесар има еден од Софија, дури од Софија. Значи заедно со него се бори на овие простори. Така. Точно е дека тие имале битки помеѓу себе со бугарите. Тука во Струмица се воделе повеќе битки, се воделе на Малешевски терен, таму горе на планината Плачковица, исто кај местото Паруца. Точно е, тие војувале помеѓу себе, но никој пат не било пречка тоа да бидат братски народи, два братски народа, но секој свој на своето. Така. Македонскиот си е посебен, бугарскиот е посебен. Сега сето ово што се случува, тој вели, тоа се случува само поради нечии интереси. Ние од секој пат сме имале таа самосвест. Јас сум 100 години со здрав разум, свесен. Така е. Татко ми било 80, тоа се 2 века. Така. Неговиот татко. Исто а тој така. го познал и дедом, значи Така. тука има период од 3-4 века самосвест каде што секој пат Сите се чувствувале за македонци. македонци. Така. Тука доаѓа до тој муабет кој јас го држам, дека самиот податок дека од едно исто семејство некој бил во српска војска, некој бил во бугарска војска, некој во македонска. Веројатно имало случаи кога брат со брат се гледале преку нишанот, што е катастрофално, нели? Јас држам до тоа дека на Балканот треба да се прекине да се разговара за историја, бидејќи нештата се толку испомешани и никогаш нема да дојдеме до правата вистина. Оти апсолутна вистина никогаш не постои, нели? Секој си ја зборува својата вистина, секој си пишува своја историја, но нештата се толку измешани што уште 5000 години ќе поминат и нема да се разбереме. Но ако завладее разумот, ако завладее добрата памет и ако нештата ги гледаме во иднината, ако гледаме повеќе во утрешнината отколку во минатото, тогаш може од овој Балкан да биде нешто. Во спротивно, навистина разбирачка ќе нема, бидејќи толку си нештата измешани што нема крај. За жал тоа е така, затоа и пораката ни ја пренесува на сите нас. Младите не вика да бидеме обединети, значи тука не постојат веќе ни националности ни партии, да бидеме сите едно, да се обединеме за да можеме да одиме напред, да гледаме кон иднината. Така, тоа тој ни го порачува. И дека околу ставот за спорот помеѓу Македонија и Бугарија, бидејќи не бев на промоцијата, ама гледав снимка од промоцијата, па го слушнав убавото мислење на твојот дедо Јован Величковски, што вели по тоа прашање, и тоа е убаво. Каде може оваа книга да се најде? Во моментов се уште ја немаме пуштено во книжарниците? Во книжарниците, но се надевам во блиска иднина ќе може да се најде во секоја една книжарница. Им благодарам на сите кои што ми помогнаа, нели тоа Општина Струмица, фондација ЗАЕФ, едно општество за сите и некои кои што не сакаа да бидат спомнати, негови пријатели, познаници, кои што ми помогнаа да се испечати оваа книга. Браво. Како помина промоцијата? Промоцијата бев изненаден и од посетата, и од гостите, и од честа која што ми беше укажана, а и честа која што јас им ја укажав, бидејќи тој успеа да дојдете Господ благослови и на 100 години да може до нас да седи жив сведок, жив човек, кој што го кажува, оно за кое што
Напишено во книгата. Рецензенти, промотори. Вака, на промоцијата бевме јас како автор, уредник беше Аристо Тасев, новинарот на МИА, кој што исто така како вас го познава дедо ми, и јас на него му ја предочив оваа идеја, како идеја, веќе имав собрано, ми беше напишано, откуцано на компјутер, му дадов таму на USB да види што како тој мисли за тоа. Вика, ова е прекрасно направено, јас тука не можам ништо да уредам освен некои деталности околу изгледот, околу формата, начинот на кој што би требало да биде подреден. Ми помогна, а исто така како издавач се јавува локалната установа, нели, библиотеката Благој Јанков Мучето, и благодарам многу на директорката исто Тања Гошева, која што ми излезе во пресред, се јави како издавач, обезбеди цип за да може да биде испечатена, и тоа да биде испечатена баш на 9 мај, бидејќи тоа беше моја желба. Супер. Денот на победата на фашизмот. Победата на фашизмот и самиот ден на Европа, бидејќи она што е кажано, а што и вие пред малку го кажавте, сето тоа може да се оствари само преку тоа влегување во таа заедница на народи во која што нема да имаме разлики, сите ќе бидеме еднакви. Апсолутно. Не, ние разлики ќе имаме, ама ќе бидеме еднакви во различностите. Така. Можеме надолго и на широко, претпоставам да зборуваме. Мене ми е жал што навистина ја немам пред овој разговор почитано оваа книга, но мислам дека кажавме доволно. Јас силно посакувам Јован да ни поживее уште, колку Господ ќе му даде, се разбира. Убаво е што сме сведоци на едно такво живење, на едно такво животно богатство, какво што е неговото. Како и да е, никој не е вечен. Секако. Но оваа книга го спаструва твојот дедо Јован од заборавот, се разбира, нели? И убаво е оваа книга да се најде во домашните библиотеки на што поголем број на струмичани, за да знаеме сите дека не сме дрво без коре. Така. Господин Тркалевски, ви благодарам за гостувањето во емисијава. Уште еднаш честитки за оваа книга и се надам дека ќе имаме убави поводи за други убави разговори, зошто не некоја друга тема, зошто не религиозна тема, да зборуваме малку за епархијата и така натаму. Секако, и јас се надевам. Уште еднаш ви благодарам, ми беше чест и задоволство што Мене исто така, ти благодарам. Благодарам. Одиме понатаму со емисијава.